Со китење на новогодишната елка од страна на штипските дечиња, утре точно напладне започнува овогодишниот новогодишен базар во Штип. На кој што на 10 брендирани позиции наши сограѓани кои изработуваат ракотворби, кои нудат пијалоци, други рачни изработки, ќе ги изложат своите производи, а за најмладите ќе има и богата културно-уметничка програма. Настанот ќе почне во 12 часот со китење на новогодишната елка од страна на најмладите наши сограѓани. Потоа следуваат детски претстави од учениците во детските градинки. Потоа следува настап на учесниците од фестивалот Весело Штурче. Програмата ќе продолжи со детска претстава во изведба на Народниот театар Штип, а за целото тоа време манифестацијата ќе биде пропратена со изведби и акробации од страна на жонглери и аниматори.